Во пресрет на престојните балкански првенства, 24 потенцијални џудо репрезентативци во јуниорска и кадетска конкуренција од денеска се на петдневни подготовки во Михајлово, Кавадарци. Од овие потенцијални кандидати, селекторите Мицкоски и Димитриовски ќе го прават и главниот избор на џудисти кои ќе ја претставуваат земјава на овие натпреварувања. Од прилепските клубови на овие подготовки заминаа Мартин Тодорчевски, Диме Ивчевски, Михаела Пешталевска и Александра Најдовска од џудо клубот Сеишин. Од џудо клубот Пролетер, Јорданчо Георгиевски, Симеон Гешовски, Борче Ангелов, Марко Пановски, Ана Марија Трајчевска, Александра Макеска и Барбара Башеска. Исто така, во Михајлово викендов ќе се одржи и семинарот за обновување на лиценците за тренери за натпреварувачката 2016-2017 година, како и семинарот за џудо судии. Во последното 22-ро коло од Супермладинската лига, прилепските фудбалски надежи на победа ќе ги одмерат силите со своите врсници од тимот на Металург во четирите возрасни категории. Во сабота од 10:12 часот на стадионот со вештачка трева во Прилеп, на програмата се натпреварите од помладите пионери и пионерите, а во недела на 22 мај од 10:12 часот на стадионот Железарница во Скопје ќе играат кадетските и младинските екипи.